Во основното училиште Иднина, во недела ќе се вкрстат политичките копја на Дуи и на Беса, каде што ќе се одлучува за тоа кој ќе ја води оваа општина во наредните 4 години. Се работи за приговор, а потоа и жалба од движењето Беса за нерегуларности на избирачкото место 2901. И в недела тука ќе се прегласува, а се наоѓаме во средиште од неколку улици на кои живеат гласачите кои в недела ќе одлучуваат за тоа кој ќе ја постигне превласта во ова избирачко место. Се работи за едно за еден дел од општина Чаир кој е мирен тивок според зборовите на жителите на овој район овде, кои не сакаа да зборуваат пред камерата на цивил медија. Нема многу партиски активности, освен тоа што во текот на вчерашниот ден започнала кампањата од врата до врата на партијата Дуи. За разлика од тоа, движењето Беса, барем од зборовите на оние со кои досега разговаравме во текот на ова предпладне, нема некои посебни активности, освен тоа што гледаме неколку банери на ова движење. Тоа е сега за сега извештајот од терен на екипата на Цивил и на Цивил Медија. Здраво, едно кадро.